Две високи признанија за битолскиот ликовен уметник и педагог Панде Петровски. Едната е наградата Мапа Портфолио, што ја доделува Остен. Петровски воедно е првиот ликовен уметник од Битола, кој добива награда Мапа со два заштитени оригинални примероци, кои, како што рече, стануваат дел од ликовната историја во Македонија. За мене ова е значајно признание кое што произлезе од моето учество на претходните биеналиња на цртеж и морам да ви кажам дека всушност и награда за сето тоа. Ова е заштитено, отпечатени се само два примероци. Првиот и вториот отисок се, мислам, мапи за музејот. Со тоа ние влегуваме во музејот на уметници на Остен и со сите привилегии, да речеме, што тој ги овозможува за објавување, презентирање на нашето дело во целиот свет. Ликовниот уметник и педагог Панде Петровски е добитник и на годишната награда на Друштвото на ликовните уметници Битола, Борислав Трајковски, првиот претседател на ДЛУМ од овој град. Оваа награда е обврска со пропозициите на ДЛУП да ми организира и изложба идната година, сега можам да кажам, а јас веќе таа изложба можам и да ја најавам дека тоа ќе биде изложба на битолска стара архитектура. Битолскиот ликовен уметник и педагог Панде Петровски има создадено неколку илјади ликовни дела, автор е на книгите Бели мисли и размисли, Оаза на плачот и думи, како и на монографскиот каталог Срце, куќа најширока. Петровски исто така е автор и на над стотина решенија на насловни страни и илустрации на книги за деца и возрасни, а изработувал и повеќе плакати, амблеми, меморандуми и сценографии.